Благодарам, председателе. Почитуван заменик министер, дискусијата ми беше за двата амандмани последователно. Разбирам дека немате пари во буџетот и затоа така реагирате, меѓутоа јас сепак мислам дека јавното предпријатие Македонија пат е државно предпријатие. Не можам да сватам како може јавното предпријатие државни патишта да го одделуваат од државата, од владата. Не е башка единицата, а чието јавно предпријатие? На државата. Ние точно заради тоа бараме средства што побрзо да се отпочне со изградба на тој пат Битола-Меджитлија. Значи на 20 километри ни Европска Унија. Патот е катастрофален. Само што ќе влезите од граница, ни осветлување, ни хоризонтална сигнализација, изразнати дупки на патот, значи срам ми е кога ќе влезам во Македонија од Грција. И затоа бараме средства од буџетот, за да може што побрзо да се започне со изградба. Плюс то тука индустријската зона Жабени. Имаме фабрика каде што работат 6000 луѓе. Имаме инвеститор кој што има најава сега да гради уште една фабрика. Треба да имаме добра инфраструктура. Затоа не знам по кој пат го бараме овај амандман. И треба навистина да излезете во пресред. И навистина треба нешто добро да направите за Битола, за југозападниот регион, за граѓаните кои што живеат таму. Затоа што, почитуван заменик министер, не знам дали ги имате прочитано последните податоци од статистика, тој југозападен регион изумира. Битола, Крушево, Кичево, Ресен, Прилеп, Новаци, Могила имаат негативен природен прираст. Има повеќе починати граѓани од родени. Плюс се излуваат. Значи црвеното светло веќе е запалено. Треба малце сите да си го ставиме прстот на умот. Што правиме? Наместо торбите пари да се носат во Струмица, кај фамилијата можеше да се инвестира во инфраструктура. А не уште да кажуваме има пари, има проект, значи толку не можам да разберам јас какви се овие одговори. Какви се овие одговори? Битола знаете каква беше кога дојде ВМРО на власт пред режимот да дојди? Руинирана. Тад банка му ги зеде СДСМ од подперница, му ги зедовте парите на граѓаните. Старата заштеда му ја зедовте на граѓаните. Им ги затворивте фабриките. Луѓето беа останати без работа. 11 години се боревме барем една фабрика од 6000 луѓе да работат за да може градот малце да заживее. Пазарџиите знаете што велат? Сите осеќаме кога во Кромберг и Жуберт ќе земат плата. И уште сега рек Битола го доведовте да биде загубар. И навистина треба малце да размислите за овие амандмани, да направи нешто за тој регион таму. Ви благодарам.